Добро утро, почитувани гледачи. Добре дојдовте во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје, точно на време во редовниот термин 9 часот и 15 минути. Утрово зборуваме за витроретинална хирургија или витректомија, која што е една од најсовремените хируршки интервенции, но и најкомплексните хируршки интервенции. Колку е кревок нашиот вид, сваќаме најдобро кога ќе се појави некаков проблем. Оваа интервенција е посебно важна за луѓето со диабетична ретинопатија, бидејќи диабетот знае да направи сериозна компликација на видот. За сето ова и кај кои други очни состојби, односно проблеми со видот, се применува витректомија. Утрово разговараме со доцент доктор Билјана Костовска, специјалист хирург-офталмолог од групацијата Систина офталмологија и Промедика офталмологија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана, добро утро на цела екипа Фактор здравје. Драго ми е што сум повторно со вас. Така. И пред да почнеме да објаснуваме зошто, како и што значи витректомија, така и кои се состојби и проблеми со очите се применува, сакам да споменеме дека сте дел од најголемата групација на очни болници во земјава. 3 очни болници и 4 дијагностички центри. Што тоа значи за пациентите, оние кои што ги имаат проблемите со видот, каква услуга им се нуди? Па благодарение на оваа групација ние успеавме да имаме во сите градови покрај дијагностички центри, во повеќе градови хируршки сали. Веќе се работи доста современа хирургија. Достапност е тоа што тоа е еден тип, да ви кажам, на телемедицина. Ако имате веќе достапни доктори, офталмолози, специјалисти, искусни доктори во другите градови, вие едноставно немате потреба да патувате и достапноста е огромна за сите пациенти од повеќе краеви, немаат потреба да патуваат по 200 километри за да стигнат во Скопје да се постави дијагнозата. Секако за сите комплицирани состојби, и тука сме и на располагање и ги со нашата апаратура и со нашето искуство е овозможено да се работат сите хируршки интервенции во Скопје, како и во другите градови, па и во светот, морам да кажам. Така, за дел од хируршките интервенции имате и може да се направат преку фондот, што е доста олеснително за пациентите. Најтешките и најскапите интервенции, тоа е витроретиналната хирургија, кај нас се работат веќе 15 години преку фондот. Морам да потенцирам и да не се плашат пациентите. Тоа што е приватна болница не значи дека се работи приватно. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, следите не до самиот крај, повелете, јавите се, поставете прашање за да добиете совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со доцент доктор Билјана Костовска, специјалист хирург-офталмолог од групацијата Систина офталмологија и Промедика офталмологија, зборуваме за витроретинална хирургија, односно витректомија. И пред да почнеме да ја објаснуваме, вие сте, доктор Билјана, витроретинален хирург, хирург за катаракта и рефрактивна хирургија. Што тоа значи? Па тоа значи 3 хирурги од офталмологија, тоа значи поврзување на предниот и задниот сегмент. Имам голема среќа, можеби големата љубов према хирургијата ми ги намести сите коцки, знаете да можам да работам 3 хирурги и да учам од најдобрите. Морам да кажам, сум учела од најдобриот професор рефрактивна хирургија од Хрватска, најдобриот професор за витроретинална хирургија во Београд, покрај сите останати, морам да кажам, курсеви што сум го поминала. И катарактна хирургија, најдобриот професор од Љубљана. Напорно е ова да се постигне, особено е битно хирургот да почне од предниот сегмент. За да биде добар витроретинален хирург, треба да е добар катарактен хирург. Тоа значи работа на предниот сегмент, значи оперативен зафат на катаракта или перде, како што е познато меѓу народот. Рефрактивна хирургија е нешто, морам да кажам, како шлагот на се ова, бидејќи тука спаѓаат интервенциите со ласик хирургија, односно интервенции на рожницата. Тоа се оперативни зафати каде што се намалува диоптријата кај младите од 20 до 40 години, но тука влегуваат интервенции со факични леќи за поголеми диоптрии, каде што не се променува природната леќа, се ставаат нови, совршени, преубави леќи. И пациентот станува независен од очила
и катарактната хирургија, каде што се менува таа леќа со леќа која што е совршена и дава вид за далеку, средина и близина. Она што во денешно време е многу важно за нашите пациенти, да може да имаат комфор и да се брзи во секојдневните нивни реакции и работа, бидејќи се повеќе и повеќе се младите загрозени од појавата на катаракта и појава на големи диоптрии. Задниот сегмент, тоа е нешто што е поврзано со системски болести многу често. Иако да кажеме, аблацијата на ретина, одлепувањето на ретина не зависи толку од тие болести и се јавува и една операција, една индикација за оперативен зафат. Системските заболувања најчесто даваат промени на задниот сегмент. Морам да нагласам дека окото не е само еден орган кој што е изолиран. Окото е еден дел од организмот кој што ги покажува сите симптоми на внатрешните органи и промени. Така да. И малку појасно ни стана што е преден, што е заден сегмент, иако често нели ги слушаме. За да се биде успешен треба голема посветеност, како што и го имате тоа постигнато, ама верувам дека големата љубов кон професијата. Па многу голема љубов, навистина не можете да постигнете и да жртвувате многу работи ако немате голема љубов. Можеби тоа го наследила и мојата ќерка, која што исто така специализира очи. Да. Сега што е витректомија, кај кои се состојби и проблеми со очите треба да се примени? И се применува? Витроретинална хирургија има многу широки индикации. Можеме едноставно да кажеме дека тоа се промени во стаклесто тело и промени на ретина. Кога кажуваме ретина, тоа е оној дел на окото со кој што ние гледаме. Тоа е оној филм, тоа е оној слој кој што е многу тенок и нежен, а е одговорен за нашиот вид. Можеме да си го представиме тоа како една топка. Ако го пресечеме само предниот дел од топката, задниот дел тоа е ретината. Тоа е оној дел кој што комплетно ни ги пренесува сите зраци од периферија, значи десно, лево и центарот, горе и доле, значи тоа е едно огромно видно поле кое што таа мрежница го покрива или ретината го покрива и е одговорна за видната острина. Она што најчесто, затоа го кажам вака, пациентите го забележуваат кај овие состојби е промена во видното поле. Дали е тоа завеса која што доаѓа од озгора, дали е тоа некоја сенка која што ја гледаат во долниот дел, дали се партали кои што шетаат, многу често познати оние мушички конци кои што не шетаат и се доста присутни и кај младите. Значи, тоа се состојби кои што се поврзани со дијабетот најмногу, морам да кажам, дијабетичарите. Млади дијабетичари, нерегулирани дијабетичари, секако дека ги има и кај болестите кои што се автоимуни, и тоа е друг тип на заболување, се нарекува вид заден, и тука исто така тие промени треба да се третираат. Потоа, многу често во денесно време, тоа се тромбозите, кои што се појавуваат, особено после короната и кај помлади, и даваат крварење и во стаклесто тело. Значи, промените покрај тоа што се на овој дел на мрежницата, задниот дел, се појавуваат и крварења во стаклесто тело, во оној гел кој што шета во самото око и ја дава, да кажам, формата, ја одржува формата на тоа око. Доколку ја немаме таа форма, тој гел, тогаш и окото нема да биде такво како што е. Така, значи кај повеќе состојби, но сега ќе се задржиме на дијабетичната ретинопатија и улогата и важноста за враќањето или стабилизирањето на видот. На кои симптоми треба да внимаваат луѓето со дијабет? Прво и основно, нели, редовни очни прегледи, бидејќи најсериозната компликација од дијабетот, кога станува збор за видот и очите, е дијабетичната ретинопатија. Па најважно е дијабетичарите да имаат контрола еднаш годишно до појава на промени. Кога веќе ќе се јават промените, задолжително на 6 месеци. Во светот веќе постои една рутина во овие витроретинални интервенции затоа што се скратува периодот на лекување доколку се направи хируршката интервенција, а не се малтретира пациентот и нема големи трошоци ради патувања, бидејќи знаеме дијабетичната ретинопатија се лекува со апликација на интравитреални лекови. Во одредени случаи, пак ќе кажам, во светот каде што има големи дистанции, па треба да патуваат нели под 400-500 км, тие пациенти се решаваат да направат хируршка интервенција каде што воедно ќе се решат сите проблеми.
Ставењето на лекови доведува до повлекување, едноставно кажано, на тие крварења. Кога пациентот ние ќе решиме дека нема потреба да патува или не може да патува, едноставно финансиски, кај нас нели рековме се работи тоа преку фондот, он ќе има комплетен зафат, комплетно третирање на задниот сегмент и нема да има повторно проблеми со тие очи. Значи, јас сум имала пациенти кои што дошле активни, физички активни, сакаат да работат. Не можете вие на тој пациент да му кажувате доаѓате секој месец, ја ставаме лекови, најчесто и нема да дојде. Во одредени случаи, нели, ќе самите доктори мора да проценат дека тој пациент и нема да дојде на таква интервенција. Хируршката интервенција ќе овозможи да тој пациент е безбеден, да го зачува видот и да нема понатаму проблеми. Да. Секогаш прво се почнува да се види дали може со аплицирање на лекови, така, па како последна или пак некогаш и му се предложува на пациентот да ја направи витректомијата? Постојат пациенти кои што се доста комплицирани и прво што и веднаш се одлучуваме на витроретинална хирургија. Иако за да почнеме со витроретинална хирургија пред самата интервенција постои протокол, тоа не е мое, тоа е едноставно некој протокол кој што го измислиле американците и рекле дека пред самата интервенција треба да се аплицира интравитрално лек за да во текот на интервенција немаме крварење и да може што побрзо да се заврши самата интервенција. Така, пред да кажеме и како се изведува, што значи пред и постоперативниот период, на кои симптоми да внимаваат, што е она што го забележуваат како промена за да ги натера да порано и побрзо дојдат, освен оние кои што редовно си ги прават прегледите, па веројатно промената би се забележала на време. Овие пациенти најчесто го губат видот и тоа е комплетно црно, темно и се многу вознемирени. Зашто? Затоа што крварење ја покрива видната оска, пациентот центарот воопшто не го гледа, па ни периферија. Окото при тоа крварење се исполнува комплетно внатре, значи со една темна дамка која што не дозволува да поминуваат светлосните зраци. Пациентот е многу вознемирен и кога ќе дојдат кај нас, бараат веднаш да се реши тој проблем за да може да функционира. Кога гледате со две очи, па да кажеме дека и не е толку вознемирувачки, меѓутоа има пациенти кои што имаат доста проблеми од дијабетот, па и малиот вид кој што го имале, да кажеме, на 2, 3, 4 метри, кога ќе го изгуба така, тоа е доста вознемирувачки. Така. За секоја состојба важи не треба да чекате симптомите да се појават, меѓутоа и кога веќе ќе се појават барем навреме да се јават и затоа редовните прегледи тука секогаш се најдобрата превенција. Зошто е една од најспецифичните, најтешките, најсовремените хируршки интервенции, може така да кажеме? Ајде вака ќе ви објаснам. Пред моите оперативни денови се среди четврток. За да можете да оперирате, прво треба да сте добро наспани, да не сте вознемирени, да имате добар ментален менеджмент, јас тоа го кажам, за да бидете толку прецизни во работата, бидејќи мал дел милиметар грешка во вашата работа, работиме на микроскоп, значи тоа е толку прецизно, толку комплицирано да кажам, работите со две раце и работите со две нозе. Секој хирург мора да има таа способност да во моментот реши, кога и да е убаво се супер, меѓутоа во многу случаи се случуваат и некои непредвидливи работи кога вие треба да решите што ќе правите. Тука е проблемот. Витроретиналната хирургија зошто е тешка? Во одреден момент можете да добиете такова хипотонија, несакана, не е важно. Вие мора да решите у секунда што правите и да го заштитите тоа, да не го изгубите. Што се случува? Компликацијата во овие делови, во оваа хирургија е едноставно кажана понекогаш нерешлива. Работиме микроскопски, се доближуваме со инструментот до самата ретина и едноставно ја пегламе. За да го направите тоа, треба да имате навистина добар стрес менеджмент, да кажам. Така, да. И современа. И многу искуство, многу работа, добра мануелност. Значи, моите почетоци биле со вежбање. Лева рака сум вежбала да пеглам, лева рака сум вежбала да се шминкам. Значи, тоа се некои почетоци кои што
се уште се рутини и протокол за младите хирурзи. Така да. Современа диагностика, современа опрема, стручен тим, сето тоа така го дава успехот на крајот. За тимот нема да зборам, тимот е многу важен. Тоа е посебна тема. Без добар тим немате успешност во работата. И јас секогаш сум кажувала и јас си ги чувам, едноставно ние сме 15 години заедно со мојот тим, доколку немате разбирање и не се чувствувате дури со поглед и со самото дишење што се случува во хируршката сала. За мене хируршката сала е светиња, едноставно кажано. Многу работи зависат од вас, да кажам, скоро све зависи од вас и мора да сте со добра екипа која ве разбира, која ве поштува и знае докаде можете, што можете и во одреден момент и да ви помогне. Тоа е многу значено на среќа. Делумно е среќа, делумно е, знаете како, морате да имате еден добар однос. Секаде во светот постои добар тимбилдинг, добар договор со своите вработени, растење, развој, за да постигнете една фаза кога веќе сте толку безбедни во сала да не размислувате што се случува. Верувате, јас во петокот легов во сала во рокот 10 минути, се работеше за многу итен случај, аблација на ретина кај млад 47 годишен пациент. Значи, ја едноставно само се јавив на мојата сестра и се беше спремно за 10 минути, влеговме во сала, пациентот беше прекрасен, секако протоколот му се објасни, му се кажа све што треба. Кога има доверба пациентот во вас, таа хирургија секогаш иде многу полесно. Така да, и сето тоа бара нели многу вложување, многу едукација, многу дополнителни и посети надвор од Македонија, како што и нели пред 10 дена се вративте од конгрес во Америка, верувам дека со прекрасни впечатоци од сето она што таму сте можеле да го видите и да го мислам дека секој хирург на моја возраст треба да посети Америка, навистина е врв во тие иновации, во истражувања, во интервенции хируршки. Она што навистина ме изненади да во последно време покрај да не ја спомнувам таа вештачка интелигенција која што ги заменува многу процеси во нашата работа, е работата на пластична хирургија од страна на офталмохирурзите. Навистина многу прецизна работа, многу интересна работа, значи постојат многу нови полиња за работа и за истражување и во офталмологијата. Да, напорно е затоа што не е само едноставно да летате 21 сат, треба да сте присутни на тој огромен простор и да можете се да пратите. Така, ама она што таму веројатно сте го виделе како впечаток ќе остане веќе подолг период, така да го раскажувате. Имаме веќе и гледач на линија. Добро утро, повелете, ве слушаме. Добро утро, да, ве слушаме. Ало? Да, во програма сте. Добро. Повелете со прашањето. Ало, добро утро. Добро утро. Или добар ден. Сакам да опрашам докторкава. Како можем да дојдеме до контакт до неја? Зашто термини немате на друга страна. Ајде, кои се приемни денови? Еве убаво слушнете сега, ќе телефонскиот број во Систина ќе се јават нели офталмологија. Јавете се во Систина офталмологија, го имате бројот на интернет, го имате бројот на секаде. Јас сум доктор Билјана Костовска, побарајте ме на мрежите, може да ме најдете, да ми пишете мене лично порака или да се јавите на телефоните на Систина офталмологија и да договорите преглед понеделник поплан и вторник, мисля да кажам, повеќе амбулантни денови. Така, останатите оперативни денови. Да. Така да. Самата витроретинална хирургија и самата процедура, предоперативно рековте дека е потребна одредена подготовка. Што значи додека не се направи? Во секоја хирургија, особено во витроретиналната хирургија, предоперативно е многу важно да се поминат сите испитувања. Пациентот е многу важно да е здрав. Значи, ги завршува сите лабораториски испитувања на крвта, хемостаза, колку постои коагулација, дали прима други лекови кои што ја менуваат хемостазата. Потоа се испитува обавезно преглед од анестезиолог за да се види каква е состојбата општа, нешто ние може да пропуштиме како очни доктори, анестезиологот знае да обрне внимание на неговото здравје комплетно.
Зошто е тоа многу важно? Затоа што пациентот може да биде и многу здрав. Јас сум имала случај на најздрав пациент 40 на години, од страв престана да дише и доколку немате искусна екипа и анестезиолог, тука не можете многу сами да помогнете. Не ја знаете таа патологија. Значи, покрај лабораторијата, ЕКГ, преглед од анестезиолог, пациентот мора да биде гладен, жеден, да е спремен, значи, за таа интервенција, бидејќи се извршува со потенцирана анестезија. Ретко, кај младите, кај тешките трауми, млади пациенти кои што не може да го издржат тој временски период од 45 минути, да кажеме до 2 часа, зависно од зашто патологија се работи. Да, сериозни се тие испитувања мора да се направат за да може кога ќе биде самата интервенција да биде веќе све стабилно и да немаме изненадување во текот на интервенцијата. Многу често знаете се качи крвниот притисок, многу често знае пациентот да падне во хипогликемија од стрес, се случува да добие паничен напад, што ние сме луѓе, тоа треба да го осетиме. Тоа се случи минатата недела кај мој возрасен пациент, се случува да имаат проблем од светлото. Значи, на краткотрајни операции пациентите може да имаат проблем од тоа јако светло кое што им доаѓа во око. Така да пациентот мора да е здрав. Овие пациенти не се здрави, пациентот треба да е стабилен. Тоа се диабетичари кои што имаат доста проблеми, понекогаш имаат некои инфекции на нозете, знаете, тоа е диабетично стапало, па треба да го третира за да не се случи некоја инфекција да се пренесе во окото. Она што е најтешко, да кажеме, во овие оперативни зафати е да се пренесе инфекција кај диабетичарите, некоја габична многу често во окото и да имаме опасност да го изгубиме окото. Затоа се сите тие протоколи на припрема на пациентите, се мери леќата, доколку се работи катаракта. Не е едноставно и тоа, затоа што имаме дали ако е аблација на ретина, се мери на другото око, ако е крварење, некое обемно кое што исто така понекогаш е тешко да се измери. Многу е важно во текот на интервенцијата да ви имате све спремно, значи да ви треба таква леќа кое што 21 диоптер, да кажеме, да нема изненадување во текот на... Да се помислува на секоја ситуација која би можела и да, доколку се работи за траума, да имаме спремна предна леќа во принцип, затоа што не сме безбедни, сме виделе дека нешто се случува. Сите фактори кои што се пред оперативниот зафат мора поврзани со окото, мора да се испитаат комплетно за да самиот хирург биде безбеден во текот на самата интервенција. Така, и откако веќе ќе се изведе интервенцијата, што се постигнува после направената витректомија? Самата интервенција, прво да кажам, трае од 45 минути до 2 па и 3 часа. Јас сум имала многу подолго од она што сме се навикнале за катаракта да слушаме. Така, катарактата е веќе нешто многу полесно. Доста кратко, да, овие операции се многу подолги. Тука спаѓаат и операциите, морам да спомнам, и со поместени леќи, со пропаднати леќи, пердиња презреани па пропаднале. Тоа се интервенции кои што се работат 2 во 1, покрај тоа што се оперира катарактата во задниот дел на окото, се имплантира горе леќа и позади се работи катарактата, да кажеме, фако во задниот сегмент на окото. Не е само работа кај диабетичарите, витроретиналната хирургија е поврзана со повеќе состојби. После тоа пациентот останува на клиниката 2 часа, секако дискусен тим, се пази, се мониторираат неговите витални знаци, се разговара со пациентот како ја поминала анестезијата и дури после 2 часа веќе може да си оди дома со затворено око. Тоа е единствената интервенција кај мене што се работи со затворено око да одат дома, а сите други интервенции пациентите се со отворени очи. И другиот ден се отвара, се почнува со капки, се прави контрола, и почести контроли за разлика од другите интервенции. Така. Имаме гледач на линија, да го слушнеме. Повелете, добро утро. Ало. Добро утро, ве слушаме. Јас сум на линија. Вие сте, да. Имам прашање до докторката. Секако, повелете. Се работи за атрофија на нервот, дали докторката работи заден сегмент? Добро, доволна е? Да. Тоа е единствено. Ви благодариме. Јас го работам задниот сегмент, меѓутоа атрофија на нерв не би можел никој да излечи. Се уште не постојат начини
Има обиди со матични клетки, меѓутоа тоа се уште во експериментална фаза. Тоа значи дека нервот е комплетно оштетен, независно од што, дали е глауком, значи зголема ночен притисок, дали е мозочен удар, десцендентна атрофија, значи нервот не функционира. Тоа е како ја обично кажувам, колата има преубаво изгледа, тоа е некој Ферари, ама нема мотор. Едноставно не можете да ја возите. И тука веќе не постои помош. Не е тоа поле кое што може некој да го реши витроретинален хирург. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас. И веднаш по рекламите да го слушнеме и следното јавување. Добро утро, повелете. Ало, добар ден. Ве слушаме, добар Во ден. програма сум? Во програма сте, да. Ја слушам докторката на телевизија Билјана, воодушевена сум од нејзините одговори и од нејзината стручност, полна блика од знање, мило ти е да слушаш. Само да прашам едно, дали докторке, кога имаш направено ваква операција и кога носи силикон, колку време треба да го носи силиконот на тоа око и дали додека го носиш од тоа око може да гледаш од тоа око и после колку време треба да се извади силиконот и дали може таа операција да биде неуспешна па повторно да се прави. Тие три прашања ми се благодарам многу. Ви благодариме и ние вам и за јавувањето и за прашањата. Навистина интересни и убави. Да. Многу е прашања, интервенциите на ќе се обидам кратко. Интервенциите на задниот сегмент се работат многу често, еве аблација која е на ретина или некој рецидивантно крварење со силикон, понекогаш со газ, некогаш решаваме со силикон. Зависно од состојбата. Силиконот во око, многу често пациентите прашуваат дали гледаат. Да, ние тоа го пробуваме. Нашата клиника постојат искусни сестри, оптометристи, кои што млади доктори, специјализанти кои што ја прават корекцијата. Секој силикон дава плюс 3 до плюс 4 диоптер. Пациентот нема да гледа ако нема на неговото око некоја корективна леќа, значи плюс 3 или плюс 4. Со самата диоптрија добива подобар вид, да кажеме некој 50 до 60%, зависно од пациентот. Силиконот не е проблемот. Силиконот е она што го држи окото да не крвари или да не се одлепи ретина. Може да стои 3 до 6 месеци, пак зависи од самата претходна состојба. Дали се работело за стара аблација, дали се работело за страно тело. Имам јас пациенти каде што вадам лесен силикон, ставам тежок силикон за да ја држам ретината понатаму легната. Постојат многу случаи. Не треба пациентите да се плашат од тој силикон. Треба да добијат, кога ќе одат на самата контрола, да побараат од докторите, да добијат леќи, очила со кои што ќе може да го користат и тоа око за далеку и за блиску. Секако ако макулата, односно центарот на вид е здрав и пациентот гледал добро заради самата предоперативна состојба, не била одлепена макулата и после оперативниот зафат секако дека ќе гледа. Значи, силиконот може да се извади за 3 до 6 месеци, а понекогаш седи и со години. Така. И уште едно дополнително беше дали витректомија може или треба да се повтори некогаш и после извесен период кога веќе еднаш е направена. Јас ако добро ја сватив гледачката. Пациентите понекогаш кога доаѓаат со стара аблација, тоа е на пример еден последен пациент, јас секогаш им објаснувам, самото време на чекање довело да се создадат доста мембрани и првата операција не значи дека ќе биде последна. Многу често треба да се направат 3 до 4 интервенции, затоа што ретината е дел од кожата која што создава лузни. И колку повеќе таа создава лузни, толку повеќе ние треба да ги отстрануваме. Затоа ги кажувам дека понекогаш има потреба од 3 до 4 интервенции кај одредени пациенти. Индивидуално и зависно е нели од состојбата и од пациентот. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Дали се слушаме?
Да се обидам уште еднаш, бидејќи сме и некаде при Ало, крајот на добро емисијата. утро. Повелете добро утро. Гледачка од Гостивар. Така? Јас сум оперирана пред 1 месец. Професор од Бугарија ме оперира со тимот на Скопје во државна болница. Добро. Со анестезија, нешто со пукнат крвен сад во окото и мрежа залепена, па со анестезија ме оперира и сега ставам капки, Хебахак и Тобрадекс. Ми се појавуваат некои мушички. Колку време сакам докторката да ми каже треба да ги примам капките, да ги ставам по 4 пати од Добрадекс, а 2 пати Хебахак. Ако може докторката... Да, ви благодариме, иако најдобро е секогаш така кај хирургот кој што ја направил интервенцијата, така сите дополнителни информации, ама ајде само една препорака и совет да упатите. Постоперативно кај овие зафати третманот е 3 недели, не повеќе. Ние прекинуваме после тие 3 недели, значи пациентите ставаат капки и нема потреба понатаму. Секогаш мора да оди кај својот матичен доктор да им објасни или докторите што станале со него, да им и објаснат комплетно што понатаму треба, кога контроли и како со терапијата. Така да. Имаме уште малку време пред што да очекуваат пациентите, односно какви се очекувањата после извршена витректомија? Стабилизирање, подобрување, враќање на видот, што е она? Голема потешкотија кај овие пациенти во витроретиналната хирургија е како да се објасни што очекуваме постоперативно. Кога се работи катаракта, се работи за млад здрав пациент кој гледал и ќе гледа, многу едноставно да кажете што очекувате, меѓутоа кај пациент кој што е диабетичар 20 години, има крварење, можеби на двете очи, па не можете да го видите очното дно, иако и да го гледате на другото око, не сте безбедни. Покрај цела диагностика што ќе направите, значи можете да направите ултразвук, ОЦТ, што и да треба да направите, кај одредени пациенти не можете вие да знаете, да го кажете исходот постоперативно, да го предвидите. Так. Затоа што постои толку промени во предниот дел, кои што ви спречуваат и сте слепи едноставно да го видите задниот дел на окото. Проценката е секако мора докторот да ја донесе во зависност од возраста на пациентот, од неговата состојба во диабетот, системскиот изглед, од состојбата на другото око и од диагностиката што ќе ја направи. Многу е важна диагностиката во овој дел. Доколку види стара аблација која што е постоела, да кажеме, 2-3 месеца, тој пациент нема да гледа и треба да му се каже на пациентот дека самата хируршка интервенција можеби ќе биде технички совршено направена, меѓутоа пациентот нема да гледа заради оштетување во точката на јасен вид. Кај пациентите со диабет, да кажеме, можеме да кажеме дека нема да гледа доколку има атрофија на нервот или има промени во точката на јасен вид, каде што се создале лузни промени кои што или атрофијата на нервот која што е ради таа системска нейропатија што има, нема да гледа иако вие ќе ги отстраните крварењето. Тоа ќе направите ласер, ќе легнете ретина и се што можете технички, меѓутоа пациентот повторно нема да биде задоволен иако вие сте оперирале. Многу е важна искреноста со пациентот, да створите доверба, да му објасните на пациентот што очекуваме. Многу често прифаќаат пациентите. Јас сум изненадена, сега имав пациент кој што го оперирав со стара аблација 2 месеца, пациентот веќе гледа 50%. Ние сме продолжена, многу често тоа го кажам, продолжена рака на Господ. Јас не можам да кажам, да предвидам секогаш и да се откажам. Никогаш не би се откажала од некој око. Така, ќе се направи се што е во можност да се направи. Пред самиот крај, само би сакала да споменеме и за ова што веќе го гледаме на инсертите овде пред нас. Пред 2 недели се отвори нова очна болница во Битола, Систина офталмологија, Бајпромедика офталмологија. Што значи тоа за пациентите од Пелагонискиот регион? Се отвори сала, Битола веќе постои долго време, имам колешка која што работи долго време. Доктор Александра, ние соработуваме многу, тоа значи дека пациентите ќе можат сега поедноставно, побрзо да се постави диагностика, да се направат одредени помали зафати
и пациентите да бидат брзо згрижани од тој дел. Така да, и уште еднаш да подсетиме дека и витректомија и хирургијата на катаракта така се прават и преку фондот, дел од пациентите кои што сакаат да ја направат можат тоа да го искористат токму кај вас. Систина офталмологија и промедика работат веќе долго време преку фондот и пациентите треба да се сигурни во нас. Така, ви благодарам за гостувањето. Препораката веројатно би била сите да внимаваме на видот, да препознаваме навреме симптоми, ама луѓето со дијабет да можат навреме да со редовни прегледи ја откријат дијабетичната ретинопатија за полесно да се изврши и самата интервенција и да си го зачуваат видот. Ви благодарам, Билјана. Да. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Ви посакувам убав и пријатен ден.